И здраво на сите и добродојдовте во мојот нов влог. Мојот влог, како што гледате по насловот, и како што гледате по денешниот наслов, денес ви снимам, одиме по свидетелствата, ги земаме денес на училиште свидетелствата и потоа одиме да се сликам за пасош и многу други работи кои што ќе гледате подоцна. Така да, денес сме понеделник, денес сме 30 јуни 2025. Сепак го кажувам ова затоа што некогаш некои ќе ми напишат, пример, некој коментар, мислат дека видеото е од оваа година, пример, а тоа било всушност од претходната, да, така да затоа кажувам. Моментално часот е 6:55, што значи дека јас во 8 треба да сум спремна. Сега заедно ќе направиме кратко едно многу здраво јадење и многу освежувачко јадење. Сега ќе ви направам краток туторијал за ова салата. Прво ја лупам, бидејќи не ме знаете толку многу добро, јас сум средна и сум втора година, сум завршив втора година. Сега почнувам трета од септември. Ќе идеме денес по оценките и планирам пред да одам по оценките да одам прво во Џамбо, зашто ДМ не е отворено толку рано. А Џамбо Веро, тоест Џамбо Веро е отворено. Да, така да ќе одам таму и имаше едно ремче за моето куче, сакам да го купам, беше многу ефтино и многу кјут, многу слатко. И сега ставаме едно единствено зачини, а тоа е само сол. И тоа е тоа. Би сакала да ставам и лимон, но бидејќи јас не го сакам нешто многу и мислам дека нема да биде добро се да го ставам. И нема да го ставам. И да ви кажам право, не знам ни дали имаме. Еве сум и се облеков, а и се нашминкав. Сликањето ми беше повеќе. Зедов шминка и во чантата, случајно ако треба, а сигурно ќе треба нешто поправам. Така да сега се гледаме Битола, односно, нели, едва чекам, не знаете колку ми фалат и класот и класната и се ми фали, и школата ми фали. Сите ми фалат многу, како да ги немам тено една година, а буквално помина само, не ни помина ни цел месец сѐ уште. Еве уште нешто убаво да го видите аутфитот. Сега ќе почекам да дојде само и да се качам и да одиме. It's just the beginning, my friend. Be strong, be strong, so we can try again. Lights may blind you. The crowd is hungry to taste your body. We all know this world is full of mistakes. A friend might take you higher. Learn your fate, most high you're crying. Feel the wisdom floating. Само сакав да ви кажам дека сум Битола и дека купив сѐ што требаше. Сеќавам на мама да му ја покажам, еве пред мене. Колку ефтини работи најдов за кучињата, не ми се верува. Сега ќе одам кај прешера ми на работа. Мејкапот ме капнува, свети, сија. Сега ќе видим како се прави капучино. Move on. It's just the beginning, my friend. Be strong, be strong, so што излегов на училиште и добив дозвола, затоа што прашав, нормално, така треба. На училиште за да снимам и нормално треба контентот, односно оно што го снимам да биде како што треба и да не е нешто снимање на час, снимање на професори, бидејќи тоа не е убаво. Прво, како прво не е културно. Така да, ги зедов оценките и други листи што ми требаат за праксата и сега ќе одам пак кај брачеда ми, нема кај да одам. На брачеда ми му стигна Тему хол, сега ќе оди да го земе. Тему хол. Тему пакет. Очекувајте Тему хол, summer Тему хол. Така да. iPhone. Сега одиме, нема напред. Нема зашто не сме. Така се гледаме после. Моментално сме кај чичко ми. Нашата кола ќе носиме на правење, на поправка, а ќе земеме на колата. Така да, сега се преместуваме, многу е жешко, значи прежешко. Здраво на сите, само сакав да ви кажам дека стигнавме дома и дека си направив едно банана смути. Затоа што ми требаше нешто да се освежам, а да не сок и не вода. Нешто вкусно и нешто благо. Заборавив да ви кажам дека ги заборавив играчките за кучината кај брачеда ми. Па така да утре ќе ги земеме. Се сликав инаку и не се бендисав нешто многу, но не беше катастрофа, така да. Како што можете да видите, си сменав облеката, односно си ставив нешто по-симпл, сега ќе ви покажам. Ево како изгледа, доволно се вакви обични. Ќе се видиме сега со внукот. Тој ќе дојде, ќе играме со него малце. Сакав пре да одам кај него, но бидејќи не беа дома, не беше мајка му дома, затоа се реши, тоест затоа не појдов и тие дојдоа. Да ви ги покажам, затоа што не знам дали ги знаете. Тоест не ги знаете, бидејќи видеото што ви го снимив, што треба се да ви кажам на некој момент. Ако ме следите на TikTok, знаете дека ставив на стори слика, каде што и ви ставив и текст, каде што ви напишав дека ќе ви ставам YouTube видео, One Dip Makeup Challenge. Не ви кажав како се вика, но ви кажав дека ќе ставам видео. Тоа видео го едитирав преубаво, преинтересно, но имав многу проблеми, како што можете да видите. Додека го ставав, се ставаше два дена, можеби повеќе од два дена. Така да, го имам сѐ уште видеото. Ако некогаш најдам некаков начин да го префрлам на телефон, можеби ќе го видите. За сега ова ќе биде прво видео, што искрено не е лошо. И еве сме. It's kind of hard because it's a little, it's not little anymore, it's growing. I've been thinking about myself today, thinking how I changed, how I really don't care if you are here or if you don't stay. Само што го однесовме Олег и неговата баба, односно тетка ми. И се надевам дека денешниот влог ви се допадна. Искрено мене да. Како за прв мислам дека е океј, не е одличен, како што јас би сакала да има повеќе работи, повеќе случувања, подолг да е. Но тоа си во иднина. Здрави, живи секако. Само сакам да ви кажам за да ве мотивирам да се субскрајбнете ако сѐ уште се немате, да знаете дека ќе има гарантирано Охрид влог. Повторно ќе кажам, здрави, живи да сме до тогаш, зашто не се знае што ќе се случи утре. А така да тоа ни е планирано, да одиме Охрид на одмор, да така да ќе имате Охрид влог. Ќе има исто така кампување, па можно е, не сум сигурна, и Грција влог. Да, така да прв пат ќе одам во животот Грција, мислам надвор од Македонија, верувале или не, затоа и прв пат правев денес пасош, односно слика за пасош. Така да, ако ви се допадна, ставете лајк, субскрајбнете се на мојот YouTube канал и не заборавајте да го притиснете тоа ѕвонче за да ви стигнуваат нотификации кога ќе ставам видео, ако сакате да ги следите тие видеа што ви кажав. Така да, се гледаме во